Почитувани сограѓани, денес стојам гордо пред прилепската Саат кула, говорејќи за повеќе проекти чиј бенефит е за сите граѓани. Жално е што актуелната локална власт не направи ништо во врска со реконструкцијата на плоштади. Сведоци сме во каква состојба се најдуваат и плоштадот кон училиштето Кочо Рацин, но и тој кај Марко Цепенков. Сведоци сме колку лошо изгледаат буквално сите фонтани, паркови и пешачки зони. Целосно запуштени и нефункционални. Затоа би сакал да ви ги претставам дел од нашите проекти за реконструкција на плоштади, улични осветлувања, пешачки зони, паркови и фонтани. Промена на оштетените канделабри и поставување на ново улично осветлување онаму каде што го нема. Изработка на проект и постепено заменување на уличното осветлување со светилки на погон на обновливи извори на енергија. Реконструкција на старата градска чаршија, целосна реконструкција на водоводната, одводната, електричната и кабелската мрежа, која ќе биде подземна, како и целосно уредување на партерот. Реконструкција на плоштадот Александрија и плоштадот пред Домот на култура Марко Цепенков, промена на оштетени плочки, промена на оштетени канделабри и освежување на зелени површини со засадување на цвеќина и ново зеленило. Реконструкција на амфитеатарот во Варош, негово повторно ставање во функција со организирање на бројни настани. Реконструкција на постојни фонтани, промена на оштетени светилки и оштетени прскалки и реконструкција на постојни паркови во центарот на градот и приградските населби, како и во населените места Парк Суд, Парк Варош, Парк Точила, паркови во Мало и Големо Коњари. Реконструкција на уништените паркови и спортски терени, изградба на нови. Комплетна реконструкција, обновување и збогатување со нови содржини на Паркот на Револуцијата. Партерно уредување со паркови зеленило во населба Точила околу К згради. Поставување на автоматски системи за наводнување на парковите. Ова се дел од проектите во нашата програма со кои град Прилеп повторно ќе биде прекрасно место на живеење. За Прилеп се работи.